Денес као јавната општинска установа библиотека Искра се одржа општинскиот натпревар на млади библиотекари во кој учествуваа 15 ученици од 5 основни училишта од општината. Првото место и припадна на осмоделенката Бојана Коцева од основното училиште Свети Кирил и Методиј од Кочани. Многу ми е мило за наградата и се надевам дека и на државниот ќе освојам некоја место. Па за мене беше лесно. Второ место освои ученичката Јована Јангиловска од основното училиште Раде Кратовче, а третото место и припадна на ученичката Нора Дамјанова. Инаку ова е општински натпревар, а првонаградената ќе учествува и на државниот натпревар кој ќе се одржи во Велес. Овој натпревар се одржува 15-та година поред организатор јавната општинска установа библиотека Искра од Кочани.